Кој е побудала? Тој што не е сабскрајбнат на Никикс Family или тој што никој пат нема да се сабскрајбнит на Никикс fucking Family? И поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во ново видео. Денеска, луѓе, гледаме слики, што би рекло, како некој квиз. Ме сфаќате, на пример, под А, Б и Ц. Ќе ги видите, значи, сликиве во наредни минути таму, што знам јас. И прво поздрав до овој човек, доколку сакаш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег Никикс Family, обавезно сабскрајбни се, газиме до илјадарка, ненормално. А и вие не сте нормални, буквално, затоа што мене ми давате толку поддршка. Прва слика ни е кој е мртов под А, Б, Ц и Д. Гледаме на оваа слика дека буквално на под А му е како скршен прстов, под Б немат еден прст, под Ц е здрава ракава, како што гледам јас буквално, мада коската нешто не му е како што требит, и под Д како да не ги чувствуваат рацеве едно друго. Според мене, на секој може да му се случи да му се скрши прстот, не дај Боже, а посебно на Никикс фамилијата да не проба ни да се чепни, сфаќаш? Затоа што е Никикс Family, едноставно. Под Б му е како скинат прстот, така да, што знам, знам и такви луѓе буквално како што немат прст, едноставно со едно чулче, кај што не е, под Ц е здрава ракава, но коскава тука малце се ми привлече внимание, што значи дека буквално не знам, не знам. Под Д затоа што ми се чини како да не осеќа цела ракат, така да, според мене е под Д. Пишете долу во коментари што мислите вие. Колку деца има? Гледаме на секаде играчки, количе, коцка, две коцки овде, едно друго, но гледаме два пара патичина, што значи според мене дека имат две деца, според мене е две, затоа што секој родител мој на детево да му купи колку сакат играчки, но два пара, нели, патичина имат, што значи дека се две, според мене, моја теорија е тоа. Така да, доколку не си во Никикс Family, долу, значи, коментирај што мислиш за ова видео, буквално поддржи ме доколку сакаш и обавезно сабскрајбни се, буквално одиме на илјадарка што побрзо, значи, газиме, газиме. Кој доктор е мањак или манијак или не знам како викате по ваше, кај нас мањак е едноставно и мањак е, сфаќаш? Но, под А или под Б? Според мене, тоест, под Б, затоа што човеков е насмеан под А и не ми се вервит едноставно, и плюс дете е, така да тешко дека е мањак под А, затоа што човеков е едноставно насмеан, а под Б, видете го само каков е, со брковите, женава насмеана. Така да, не знам, под Б мене ми изгледа некако пострашен, пострашен ми е човеков, буквално. Под Б би рекол јас. Кој лажит или кој препишуват на тест од овде? Буквално се воочвит онма, мада под еден немој, сфаќаш? Под два, под три немој, четири немој. Но, што гледаме под пет, кај петката што гледаме? Ливче на, тоест, не, не, не. А кој препишвит? Јас сега се збунив. Седмица препишвит. Зошто? Затоа што таја и го имаат ставено ливчево на ова пред незе, а таа пред незе е петка. И буквално ова гледаат од нејзиниот грб на ливчето што и е ставено, што значи дека седмицава препишуваат на тестови. Буквално немојте тоа да си го правите. Научете си за тоа време друго, пишите ливчево и лагано. Кој е машко од овде? Буквално се воочвит одма. Се воочвит одма. Затоа што немој жена да застани буквално вака, туку само застани машко и буквално е машко. Поќе ме личи второво дека е машко. Зошто? Затоа што се воочвит малце нешто друго, мада под кец би рекол, затоа што буквално е застанат како некој билдер, што значи дека и тој е во Никикс Family. Долу само сабскрајбни се, брзо да стигнеме до fucking 1000 субој, брат, субој, сфаќаш? Така да, лајкнете ова видео доколку се допадна, коментирајте долу што мислите да правам уште вакви некои како мини квизои кои што би ги решавале. Пишете ми дали погодивте вие некој, дали се согласувате со мене. Долу коментирајте едноставно и тоа би било тоа. Лајкнете, сабскрајбнете, а ние се гледаме на следното видео и станете во Никикс Family, најјаката фамилија во Охрид, а и пошироко. И вака не ми се гледа толку бицепсов. Така, тоа би било тоа. Ра па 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 и ра.